Вака изгледа спотот за играната серија Македонија. Проектот што требаше да ја промовира македонската култура и вредности, испланиран уште пред неколку години. Досега го нема видено светлото на денот. Последните информации се дека снимањето е запрено. Новиот министер за култура вели дека ќе бидат довршени дел од проектите започнати од претходната влада, но дека не е информиран за судбината на серијата Македонија. За тоа немам информација, зашто тоа влегува во склоп на активностите на Агенцијата за филм. Финансирани се од Агенцијата на филм, која е сосен субјект и за тоа се уште, мислам, немам добиена информација. Повеќе детали добивме од Горијан Тозија, директор на Агенцијата, кој вели дека серијата воопшто и не почнала да се снима и дека овој случај е голема афера од областта на филмот. Проектот требал да биде многу амбициозен и се најавува како подобар од Game of Thrones и ова не е серија, ова е нешто над серија. Над серијата, осим тоа што се украдени, проневерени голем износ на пари, ние од тоа ништо не видов. На пример, тоа е целата работа е нестрекна или према мои сознанија, мои мислење, тоа е чисто класично перење на пари и крадење на пари од Македонија лизезат надвор. Тозија вели дека за ова го предупредил претходното раководство, но тие не го послушале. Бившото раководство овде беше 3-4 пати најдобро намерно упозорено и со попат на мејлови и со директни јавувања, со таков човек да не се склучува, бидејќи иста ваква работа во повеќе наврати има направено веќе. Ова е веќе видено. Немаше слух, беше потреба за према мои сознанија и моје размислување, ова беше нарачена политичка серија, која требаше некого да аболира, да прикаже некоја невистина, да каже некој колку е голем патриот, како другите се сите предавници во тој познат дух на претходната власт. Според Тозија, досега се вратени 300.000 евра, но не достигаат уште милион од уплатените пари на сметката на хрватската продукциска куќа Јадран Филм. Од договорот за серијата во висина од 4,6 милиони евра, според најавите, за сега има само промотивно видео, но и кривична пријава за поранешната директорка на Агенцијата за филм, Мими Ѓорѓовска Илиевска, а се очекува истечај за Јадран Филм, вели Тозија.